Почитувани гледачи, добре дојдовте во урбаните вести. Агенцијата за храна и ветеринарство денеска соопшти дека досега преку системот за брзо предупредување на Европската Унија нема добиено нотификација за небезбеден производ житни снеголки од Нестле со запис увисливи, кои што компанијата превентивно го повлекува од хрватскиот пазар. Производот се повлекува по добиена нотификација дека сличен производ на пазарот на Европската Унија содржи зголемени вредности на полициклични ароматични јагле-водороди. Со оваа информација ги започнуваме денешните вести. Останете со нас. Пуштени во употреба подземни контейнери во општина Газибаба. Се чисти коритото на реката Вардар. Се спроведува акција за чистење и уредување во општина Ѓорче Петров. Платформа за бесплатно сместување во Скопје за УЕФА Суперкупот наспроти високите цени во хотелите. Министерството за образование и наука ги објави прелиминарните резултати за сместување во ученичките домови. Систем со 3 нови подземни контейнери беше промовиран денеска во населбата Триангла во општина Газибаба. Градоначалниците на град Скопје и општина Газибаба упатија апел до граѓаните да не се уништуваат подземните контейнери и отпадот да се фрла во отворите, а не да се остава покрај контейнерите. Во населбата Триангла во општина Газибаба денеска беа пуштени во употреба системи со 3 подземни контейнери, со зафатнина на секој контейнер од 3 метри кубни, од кои 2 за мешовит отпад од домаќинство и по 1 контейнер за ПВЦ амбалажа. Градоначалникот на град Скопје Коце Тријановски истакна дека градот Скопје, јавното претпријатие комунална хигиена и општините во градот Скопје продолжуваат со проектот поставување системи со подземни контейнери, кој почна во 2013 година. Овој проект го започнавме заедно со општините и комунална хигиена уште 2013 година, кога поставиме 16 системи на 16 локации, од кои што на 14 во општина Центар и 2 во општина Чаир. Овие системи за подземни контейнери во изминатиот период се покажаа како многу добри. После 2013 продолживме уште во другите општини, така да инсталирани се 6 на 6 локации во општина Газибаба, на 6 локации во општина Аеродром и на 6 локации во општина Кисела вода и на 5 локации во општина Чаир. Или вкупно досега се инсталирани 39 локации, 39 системи за подземни контейнери. За оваа 2017 година предвидено е на уште дополнителни 15 локации во 5 општини, и тоа во општина Аеродром, во општина Кисела вода, во општина Газибаба, во општина Карпош, која што сега првпат се приклучува, и во општина Ѓорче Петров, која што исто така првпат сега се приклучува. Градоначалникот на општина Газибаба Тони Трајковски истакна дека склучени се договори за поставување подземни контейнери на уште 3 локации, со што ќе бидат вкупно 9 локации со подземни контейнери во оваа општина. Денеска промовираме нови 3 локации каде што се поставени, тоа е во населбата Триангла, во населбата Хиподром и во населбата Ченто. Претходно беа поставени во населбите Автокоманда, Железара и Јане Сандански. Новија го потпишавме договорот повторно за уште една фаза, заеднички да реализираме уште на 3 нови локации, заедно со градот Скопје и јавното претпријатие комунална хигиена. Во моментот работиме на утврдување на новите 3 локации. Најголем проблем ни се подземните инсталации, но работиме на терен, ги добиваме податоците од сите претпријатија во однос на инсталациите, онаму каде што ќе имаме можност, значи ќе се инсталираат уште нови 3 локации, вкупно ќе имаме 9 локации на кои што ќе бидат поставени вакви подземни инсталации. Вкупната инвестиција на овој проект изнесува 6,6 милиони динари и во неа подеднакво по 2,2 милиони динари учествуваат градот Скопје, јавното претпријатие комунална хигиена и општина Газибаба, а по толку ќе вложуваат и општините во кои што ќе се поставуваат овие системи за подземни контейнери. Градоначалниците упатија апел до граѓаните да не се уништуваат подземните контейнери и отпадот да се фрла во отворите, а не да се остава покрај контейнерите. Од Камени мост до хотелот Holiday Inn во тек е чистење на коритото на реката Вардар. Од градот истакнуваат дека рачното и машинско чистење ќе продолжи и во наредните денови.
Согласно програмата за одржување на коритото на реката Вардар, нејзините притоки, реките Серава, Лепенец, Треска и на отворените канали на подрачјето на град Скопје за 2017 година. По налог на градот, екипите на јавното предпријатие улици и патишта спроведуваат активности за чистење на коритото на реката Вардар. На потекот од камениот мост до хотелот Холидин, екипите рачно ја чистат нискостаблистата вегетација од косините и од кеот на реката Вардар, а со багери машински се чисти и коритото од градежен шут и од наносите на надојдените води од обилните врнежи од дожд. Рачното чистење на вегетацијата, како и машинското чистење на минор коритото на реката Вардар во централното градско подрачје ќе продолжи во текот на наредните денови. Во Скопје се нуди бесплатно сместување за предстојниот УЕФА Суперкуп, наспроти високите хотелски цени. Повеќе информации гледате подоцна во вестите. На територија на општина Ѓорче Петров се спроведе акција за чистење и уредување на општината. Во рамки на акцијата на повеќе локации се косеше трева и се уредуваше зеленилото. Сезонските работници од општина Ѓорче Петров ја косат тревата и го средуваат зеленилото на повеќе локации. Во рамки на акцијата денеска се изврши чистење, косење трева и собирање отпад на потегот од стадионот Млади лавови во должина од 500 метри. Екипите ги уредувале зелените површини и пешачките патеки покрај насипот, а се собирал и сметот со цел да се намалат дивите депонии. Во општина Ѓорче Петров работат над 60 сезонски работници за расчистување и одржување на хигиената и за одржување на јавните зелени површини. Секојдневно се собираат по 10 камиони градежен шут, смет и стара покуќнина. Објавени се прелиминарните резултати од конкурсот за прием на ученици во ученичките домови за учебната 2017-2018 година. Доколку останат непополнети сместувачките капацитети во одреден дом, електронското пријавување ќе биде активно од 28 јули до 4 август или се додека има слободни места. Министерството за образование и наука ги објави прелиминарните резултати од конкурсот за прием на ученици во јавните ученички домови за учебната 2017-2018 година. Во соопштенијето се наведува дека сите ученици кои се пријавиле на конкурсот се примени, освен оние кои не доставиле комплетна документација. По објавување на списоците со рангирани ученици по домови, учениците имаат право на приговор во рок од 3 дена кои се поднесува до Министерството за образование и наука, до Комисијата за ученички домови за средни училишта. По завршувањето на рокот за поднесување приговори на 27 јули Министерството за образование и наука ќе ја објави конечната листа на примени ученици во јавните ученички домови. Доколку останат непополнети сместувачки капацитети во одреден дом, електронското пријавување ќе биде активно од 28 јули до 4 август или се додека има слободни места. Зашто континуирано на веб страницата на Министерството за образование и наука ќе бидат објавувани списоци со примени ученици. Учениците кои ќе поднесат електронска апликација, комплетната документација треба да ја достават од 7 до 11 август во Министерството за образование и наука. А повеќе информации за документацијата и конкурсот може да најдат на веб страната mon.gov.mk. Кои се препораките од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата за безбедно патување, дознавате за кратко. Со цел да се обели образот за сместувачките капацитети за предстојниот УЕФА Суперкуп, поради огромниот пораст на цените за сместување, организирана е платформа за бесплатно сместување во Скопје, на која граѓаните кои сака да понудат бесплатно сместување треба да се логираат на платформата. Огромниот пораст на цените за сместување во хотелите во Скопје, но и во Македонија поради престојниот УЕФА Суперкуп, инспирираше неколку млади луѓе да почнат акција за обелување на образот на Скопје. Во нивниот најнов проект Суперкуп Скопје, членовите на We Talk IT заедницата ги поврзуваат фудбалските фанови на кои им треба сместување со луѓе од Македонија кои имаат желба да им понудат бесплатен престој. Целта на овој проект е што поголем број на граѓани да бидат домаќини
домаќини на еден или двајца гости во својот дом, со цел да им овозможат место за преноќување на фановите кои ќе дојдат да го следат надпреварот помеѓу Реал Мадрид и Манчестер Юнајтед. За да овозможите сместување на некој од фановите, треба да се логирате на веб страната supercupskopje.com и да наведете каков тип на сместување може да понудите. Гостите заинтересирани за сместувањето се најавени со својот Facebook профил на веб-сајтот и преку испраќање на имејл порака директно ги контактираат оние кои што објавиле сместување, а вие како домаќини сами одлучувате кој гостин ќе го примите во својот дом. Од заедницата повикуваат да се приклучите на иницијативата за да се поправи сликата за Скопје и заедно да овозможиме бесплатно сместување на некој од фудбалските фанови. На booking.com цените за 2 лица за едно ноќевање во хотелите се движат од 200 евра па нагоре, а апартманите по приватни куќи од 40 евра нагоре. А и во двата случаи цената достигнува и над 1000 евра за едно ноќевање. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира до граѓаните да имаат добар одмор за да имаат безбедно патување. Најдобар совет е да се тргне на пат тогаш кога возачот ќе биде добро одморен. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира возачите да бидат добро одморени, без разлика дали ќе патуваат преку ден или во текот на ноќта. Најголема предност на управување возило на долги патувања во текот на денот е тоа што видливоста е многу поголема, полесно и порано се видливи и полесно се перцепираат сите елементи кои влијаат на безбедноста во сообраќајот. Полесно се идентификуваат потенцијалните закани, пречки и можните опасни ситуации во сообраќајот, соопшти Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Како најголема пречка за возење преку ден се смета зголемениот интензитет на сообраќајот. Се вози по исклучително високи температури, а секое подолго чекање во колона значи подолго и поголемо изложување на сонце, а тоа најтешко го поднесуваат најмладите патници. Бидете внимателни, надворешната и внатрешната температура во возилото да не биде поголема од 7 степени, а правете и чести паузи. Најдобар совет е да се тргне на пат тогаш кога возачот ќе биде добро одморен, соопшти Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Статистичките податоци покажуваат дека во текот на ноќта се случуваат и помалку сообраќајни несреќи, а доколку се случат, тие се со катастрофални последици. РСБСП информира дека една од најзначајните мани на ноќното возење е тоа што видливоста на патот е значително намалена и многу тешко може навремено да се идентификуваат заканите и препреките на патот. Лицата кои имаат слаб вид не би требало да возат навечер. За време на ноќното возење често се случува возачот да почувствува криза за спиење и веднаш треба да застане за да одмори, а тоа најчесто се случува во период меѓу 4 и 6 часот наутро. Јутре ќе има повремено зголемување на облачноста и појава на локален дожд со грмежи. Во четврток врнежи ќе има на повеќе места, а локално ќе бидат пообилни и проследени со ретки грмежи. Дневната температура позначителен пад ќе има во четврток, кога ќе биде и најсвежо, со дневна температура од 23 до 29 степени. Од петок времето ќе се стабилизира, а дневната температура ќе биде во постепен пораст. Матама метео го гледаме во продолжение.
Црвениот крст на град Скопје во соработка со Институтот за трансфузиона медицина традиционално утре на 26 јули во период од 9 до 15 часот во просториите на Домот на хуманитарни организации Даре Джамбас, дневен центар за дарување крв, ќе организира крводарителска акција во знак на сеќавање на катастрофалниот земјотрес во Скопје, но и во знак на покажаната солидарност и хуманост на нашите сограѓани. Ова беше и последната информација за денеска во вестите. На веб страната matama.mk можете да најдете повеќе информации. Имајте пријатна вечер.